Над 80 легла, амбулантни возила, респиратори и друга медицинска опрема за Кичевската болница донираше хуманитарната организација Класија на Добрината. Ова опрема достигнува вредност од 115.000 евра. Истата е поставена во оделот за педијатрија и на интерното оделение кои се најпосетени во оваа болница. Председателот на организацијата Руфа Черифи вели дека забележале дека Кичевската болница има потреба од опрема, легла и амбулантни возила. Ја ми сад като не реализим на ние проекти тарите, ше чата с манитаре калири мисис, че арите та сигурно ние донацион ме влер преј 7 милион денар, а пота тем индрише 150 ми евро. Донациони цили на вете нгртен паисие, миете медицинале, та цилет до тие не шербим та институционеве шендецоре като на Крчово. Директорот на болницата Станко Трпевски вели дека овие средства биле потребни и дека сега истите им се на услуга на граѓаните на Кичево. Дека овие хумани луѓе што ни пружија рака, ќе покажеме што направија за нас, дека ги подобруваме условите во кои што работиме, се во услуга на граѓаните на Кичево. Значи ги опремивме двете оделенија, овој педијатрија и интерно оделение со нови кревети. Добивме 2-4 монитори за мониторирање на пациенти, добивме аспиратори, добивме едно возило за пренесување на пациентите со најсовремена опрема. Исламската фондација Релеј в Швајцарија собирала материјални средства од нашите печалбари за купување на опремата, а се имплементирани од Исламската фондација Релеј в Албанија во соработка со хуманитарната организација Класија на Добрината.